Легни на стомак. Целото тело на подлогата. Испружи ги нозете наназад. Стапалата се во ширина на колкови. Горниот дел од стапалата тежи на подлогата. Активирај ги нозете. Бутовите се лесно подигнати од подлогата. Постави ги дланките под рамената, лактите блиску до трупот. Провери ги рамената. Спушти ги надолу и назад. Градите се подготвени да се отворат. Провери ја карлицата. Пубичната коска тежи кон подлогата. Долниот дел од стомакот има лесен тонус. Со вдишување, почни да ги подигаш градите од подлогата. Користи ја силата на грбот, не на рацете. Лактите остануваат свиткани. Рацете се само поддршка. Подигни се до висина каде што можеш да дишеш слободно. Продолжи го грбетот нагоре. Не го компресирај долниот грб. Провери ги рамената. Не одат кон ушите. Лопатките се спуштени. Градите се отворени. Вратот е долг. Погледот е напред или малку нагоре, без да го фрлаш вратот наназад. Диши мирно, без напор. Остани во позата. 5 до 8 длабоки вдишувања. Со секој вдишување создавај простор во градите. Со секој издишување стабилизирај го долниот дел од телото. Не форсирај висина. Ако почувствуваш притисок во долниот грб, спушти се малку пониско. Излез од позата. Со издишување, полека спушти ги градите на подлогата. Постави ја главата на страна. Одмори еден здив. Кратки корекции. Ако рацете предземаат премногу, оддалечи ги дланките малку напред. Ако долниот грб се стега, намали ја висината и зголеми го тонусот во стомакот. Ако рамената се креваат, спушти ги со издишување и отвори ги градите од срцето. Ако има чувствителност во вратот, држи го погледот напред. Крај.